Инвестицијата Чагата и Кабло практично вчера се потпиша и ќе почне градбата во месец јули. Станува збор за инвестиција која ќе се простира на 6700 метри квадратни. Истата компанија во Турција има фабрика од 14.000 метри квадратни. Сега во Македонија ќе почне со градба фабрика од 6700 метри квадратни. Ќе инвестира 6 милиони евра, а ќе вработи 200 луѓе во прва фаза. Значи, ова е прва фаза на инвестицијата, размислуваат и за втора фаза. Првата фаза, како што кажав, 6700 метри квадратни, 6 милиони евра инвестиција, 200 луѓе вработувања, директни вработувања, плюс, нели, индиректни вработувања. Тие се фокусирани на делот на автомобилската индустрија, ќе произведуваат кабли и други електрични инсталации кои што се дел од автомобилската индустрија, индустријата за производство на автобуси, возила во градежниот сектор и возила и други возила и механизација. Така што најголем добавувач ќе им биде компанијата Ван Ху, белгиската компанија која што ја привлековме од Белгија да дојде во Македонија и да отвори тука фабрика, така што сега самата Ван Ху е магнет и за други компании, како што е Чагатај Кабло, која што, како што кажав, почнува со градба во јули месец оваа година, значи за еден и пол месец од сега, и ќе обезбеди директни најмалку 200 вработувања во првата фаза.